Во малата куќичка на Симона и Јовица Трајковски во Скопски Петровец веќе година и 7 месеци нема струја. Се насобрал долг од 360.000 денари, кои тие не може да го отплатат, па Евана им ја прекинала струјата. Дома се тројца. Студот го чувствувавме силно, отималото оганче не изгледа доволно. А во креветот, заспан не дочека третиот член, 3-месечното бебе Јоаким. Светлото од нашата камера е првото светло кое Јоаким го виде од и без струја се откако е роден. Многу ми е тешко. Ова се тие моменти кои дополнително ја подпалуваат родителската тага. Јоаким е предвреме родено бебе. Бебе за кое се немаат пари, ниту за млеко. Нема млеко, слабо со памперс. Ни треба помош никако, ако може за него. За... Бебето е родено предвреме? Предвреме родено, 6 недели предвреме. Беше 10 дена беше на интензивна нега на гинекологија. Ни го дада дома, од што сме немале доволно млеко, ни падна пак на килажа. Па со вештачкото терам. Како се спомнете со? Ништо, мајка ми што ќе ми помогне комшиите. Молам по комши, по народ да ми исперат една машина. Да можам за него, али што да имам. Да можам да го пресоблечам. Ама не се издржува. Јадеме само варено нешто. Немам ни шпоред, ни... Ништо, многу ми е тешко. Свеќето од 5 сат, но на вечер кој ќе затемни, ту се бајле до 5 сат свети. За дрвата побаравме од комшиите тука на заем да почекаат, да се собереме некој денар за да можеме да платиме. Полако бих земавме, па сега не знам како ќе издржиме до каде со нив. Тука не е баш топло, не му е ладно на малечкото. Ете го, покриено цело време. Само го отскривам кога треба памперс да му сменам да го пресоблечам. Јовица бил професионален војник, се борил и во 2001 година. Во битка го загубил слухот, но лекарската комисија не му дала инвалидска пензија, а без слух не е подобен за речи си ни една работа, работа која непрестајно ја вара. Подадов за војна инвалидска пензија, ме одбија, бидејќи барањето било како неосновано, сум имал помалце. Направив проценка во државна болница, рекла 20,6. Комисијата рече дека тоа не е валидно, дека треба војна лекарска комисија, војна лекарската комисија, зашто ти е за како ти е, направија 19,6 и ме одбија. Моментално слухот не се лечи, само се зголемува. Но животот му подготвил и други неправди. Сакал да вози такси, но немал кола, па зел кредит. Вели дека такси компанијата го изиграла, па останал и без пари и без кола. Повремено подработувал по нешто и така ги отплаќал ратите од кредитот. Тие пари не беше најважно да го платиме кредитот и да има потребните работи за детето. Имало периоди кога сме јаделе лепи супа. Значи пред изборите дојде од општина, ме праша што ни треба. Им кажавме за струјата. Добро, ќе средиме, ама дали можете на рати да ја плаќате? Ние ако можевме на рати да ја платиме, можевме и сами да го направиме тоа, ама не можеме да постигнеме. Ние на рати... Испод 100 евра нема да биде таа рата за струја.
Донесо еден пакет памперси и храна за малото и ги снема веќе. Сега пред Божик па уште едно пакетче мало така, портокали, јаболки и толку. Немаштијата на семејството Трајковски сепак е невидлива за институциите. Социјалните служби оцениле дека немаат право на социјална помош, бидејќи поседувале земјиште кое е необработливо и без пристап. Социјално поднесуваме барање, ама не одбија затоа што сме имале некаде околу 11.000 квадрати земјиште од кои повеќето од земјиштето не е обработливо. Пасиште, нема проден пат до него. Секоја помош за ова семејство е добре дојдена, освен струјата во нивниот дом. На Јовица му е потребна работа, за нивниот фрижидер повеќе да не биде празен. Им треба и машина за перење, но она што најмногу треба е институционална грижа, она за која сите граѓани плаќаме даноци.